Денеска вработените во општина Кочани реализираа акција за расчистување на дивите депонии. Акцијата се изведе на Полатски пат во близина на фабриката за вода, каде и по неколкуте интервенции на комуналното јавно претпријатие Водовод недозволено се исфрла отпад и се загадува животната средина. Поддршка на акцијата со работна екипа и механизација даде комуналното јавно претпријатие Водовод. Ова е еден од начините со кој сакаме уште еднаш да посочиме од важноста за зачувување на животната средина. На истото место чистевме и пролетта и потоа и комуналното претпријатие го собираше отпадот во неколкуте наврати. Ваквата негрижа кон природата е негрижа кон самите себе и кон идните генерации. Сакам уште еднаш да потенцирам дека единствената локација за исфрлање на отпадот е градската депонија, порача градоначалникот Николчо Илиев. Според најавите на надлежните, во наредниот период ќе се преземаат соодветните казнени законски мерки за сите што на различни начини ја загадуваат животната средина. Во денешната еко-акција се вклучија и припадниците на територијалната противпожарна единица, кои расчистуваа во нивната непосредна близина. Ова е само една од неколкуте планирани акции кои ќе се реализираат во наредниот период во рамките на борба за заштита на животната средина.